Црвенпиле. Добро, Црвенпиле, ќе те пуштам да одиш сама кај баба ти, само затоа што е болна, а јас имам полни крила работа. Но мора да договориме некои правила. Ќе ги почитувам Жимипченката. Прво правило, не разговарај со непознати. Второ правило, не скршнувај од главниот пат. Повтори ги. Да не разговарам со познати и да не скршнувам од главната пита. Не, Црвенпиле, туку да не разговараш со непознати и да не скршнуваш од патот. Да не разговарам со врапци и да не тргнам лута. Црвенпиле! Се шалам, да не разговарам со непознати и да не скршнувам од патот. А, тоа твое шалење. Поток, оток, чавка, претпоставка. Стој! Леле! Што е тоа? Некоја шифра? Лозинка? Нешто сомнително? Не, само вежбам рима. Личната карта, ве молам. Јас сум сѐ уште мала, немам лична карта. Ќе мора да те уапсиме. Шефе, јави се, шефе, јави се, прием. Шерифот тука. Шефе, нема лични документи. Да ја уапсам? Пилешки мозок, па тоа е Црвенпиле. Извини, Црвенпиле, бараме еден криминалец волк. Обвинет е за реметење на шумскиот ред и мир. Завива од 2 до 5 кога сите одмараат, потоа повторно завива на месечината околу полноќ кога целиот шумски свет спие и така натаму. Ако го видиш, обавезно да го пријавиш кај нас и да го одбегнуваш. Како да го видам ако го одбегнувам? Гледајте, шефе, сомнителна е, прашува премногу прашања. Не кокодака, Плавко, да не те мавнам, но шефе. Шума, кума, колк, волк. Е, јас не сум волк, јас сум кучето Вучко. Ау, сакам да кажам, аф, аф. Сеедно, не смеам да зборувам со непознати. Но јас не сум непознат, јас сум куче, најдобриот пријател на пилето. Да, така се зборува. Еве ти крило да се ракуваме. Еве ти шепа да се шепуваме. И ти сакаш римување? Зимување. Летување. Прашување. Е, таман сакав да те прашам, каде одиш? Кај баба ми, болна е, па и носам пита со пченично брашно. Секоја чест, одиш дури до кај баба ти. Не е толку далеку. Во улицата на паднатите пилиња, така? Во булеварот на војводата Петел. 36. 15. Да, да, се сетив. Ја знам твојата баба. Работев како куче чувар кај неа и ги чував овците. Инаку, тука ако малку скршнеш од патот, имаш многу лековити растенија кои можеш да ги набереш. Па, не би смеела да скршнам од патот, но ако е лековито, поради баба. Па се разбира, земи го својот живот во своите крилја. Бабо? Здраво, пиле, бабино. Бабо, зошто ти се толку големи очите? За подобро да те видам, пиле, бабино. Бабо, а зошто имаш толку големи влакнести крилја? За поубаво да те погалам, пиле, циле, миле. Аха, па ти не си мојата баба. Веќе свати? Ти си кучето Вучко. Од каде ти тука? Чекај, чекај, Вучко. А зошто ти е толку голем клунот? Полесно да те изедам. Почекај! Што е сега? Но кучињата не јадат пилиња. Јас не сум куче, туку волк. Тој што го тужат за пореметување на јавниот ред и мир? Тој! Срам да ти е! Бабо, зарем ти не си болна? Оздравев. И 100 пченични зрна. Па што сте направиле со мојата волница за џемпер? Не бев јас крива, волкот беше. Ќе ми исплетеш нов џемпер. Јас не знам да плетам. Има курс по плетење за баби во селото. Ќе научиш. Аха, Црвенпилето и волкот се заедно. Гледаш, шефе, ти кажав дека е сомнителна. Ајде, уапси го волкот и не кокодакај. Волку, уапсени сте за пореметување на јавниот ред и мир. Имате право да ќутите, имате право на адвокат, да знам. Уапси ме, само однеси ме од тука. Не сакам на курс со баби. Тука има некоја пита со пченично брашно. Црвен пиле пристигна на време, не разговараше со непознати, не скршна од патот, никако, погрешно си слушнала, некои квачки оговарале од комшии. Жими пченката, шефе, ја заклучив и горната брава два пати, долната три пати, како што ми објасни, но го нема волкот. Има само некое куче Вучко кое тврди дека е невино и дека не знае што бара тука.